Гостин во студиото на Република е Ана Батева, македонска режисерка која што моментално работи во Бугарија. Зошто Бугарија? Бугарија затоа што кога завршив средно училиште, тука имаше секоја четврта година прима режија, но затоа што брат ми заврши фотографија во Бугарија, веќе беше запознат со училиштето таму, со академијата, и решив да пробам таму. На студија во Бугарија? Да, се запишав, ме примија и сега останав да живеам и да работам таму. Веќе си активна на бугарската театарска сцена со представи кои што ти си ги режирала. Ми напомена дека веќе имаш 3 представи направено во Бугарија. Третава представа гостуваше и во Македонија. Се работи за Буре Барот. Од каде идејата да се обработи македонска представа на Дејан Дуковски на бугарската театарска сцена? Идејата за Дејан дојде од ситуацијата која што се случи спонтано, затоа што ситуацијата во Бугарија беше доста така, имаше многу протести студентски и кај младите си имаше собрано многу агресија, гнев и тоа е таложење во текот на целата година и некако така спонтано си дојде изборот на текст. Го преведов, текстот имаше преводи, но јас решив да го преведам. На свој начин да го направиш? Да, затоа што сепак го знам и македонскиот јазик, ми е мајчин, и ги знам и двете страни на изразување и можев многу полесно некако да го преведам за да го достигнам, да достигнам смислата на текстот. Меѓутоа ти не направи обична Буре Барот, него направи споина две интересни и можеби најгледаните театарски представи на Дејан Дуковски во Македонија. Да, основно е така, но има и сцени од основните сцени се од Буре Барот и од ММ кој прв почна, но има и сцена од една драма на Дејан Утерус. Додека сите останати монолози на конференциерот на Кабарето се од повеќе драми на Дејан Дуковски, како Другата страна, Гласот на Хомер, од многу негови драми, како и од една песна на Дарко Лешовски, песната за мојата генерација. Ето така случајно најдов. Македонска режисерка, македонски автор, македонски музичар на бугарската сцена. Имавте можност да гостувате во театар комедија со истата представа Буре Барот. Да. Како ја прими публиката таа представа? Па, за моје големо изненадување, многу добро примија, затоа што, не знам, многу убава енергија ни браќа цело време. Актерите многу добро игра как се едно за последен пат. И некако многу убава атмосфера имаше во целата сала и така многу сум благодарна на македонската. Играше со бугарски актери? Да. На бугарски јазик? На бугарски јазик. По реакциите од публиката разбрав дека се разбира, нели? Но и тоа доаѓа од тоа што го знаат текстот сепак. Да. Да. Дејан Дуковски беше дел од публикава, како тој реагираше на оној спој на сите негови дела во едно? Да, Дејан го отвори фестивалот Лица без маски. Па како реагираше, кажа дека многу му се допаднал, беше наистина впечатлен од тоа што го имаше видено, дека била джезерска представа, така ми рече. И така, неговото мислење беше многу важно за сите нас, затоа што сепак негов е текстот и се работи за повеќе негови текстови споени за повеќе негови текстови, да. И дури некој што не си поставувани како Утерус. Ово беше едно твоја деби на македонската театарска сцена. Имаш идеја да правиш представа на македонски јазик со македонски актери на нашата сцена? Па да, во секое време. Мислам, ние имаме многу квалитетни глумци. Јас тука сум пораснала со тој театар што се вика. И секако дека би правила. Мислам, си имала обиди до сега да понудиш нешто твое? Па да, сум имала обиди, ама изгледа не било доброто време кое сум го предложила тоа. Значи сепак не застануваш тука, продолжуваш понатаму со нови идеи, со нови предлози за да те видиме на некој од македонските сцени. Па да, ќе си предложам во секој случај. Каде што ќе има можност таму. Јас сум отворена за соработка. Како режисер кој што работи надвор
работи во Бугарија. Какво е твоето мислење за моменталната состојба на театрите во Македонија и она што го нуди македонската театарска сцена? Па, мислам дека има голем развој на театарот од она што јас како доека учев тука гимназија. Мислам дека имам многу голем развој од гледна точка и на техника, нели, и тоа со театрите сега што прават нови театри, и со драматургија, и со нови глумци. Затоа што последниве 2 години излегува многу нови актери кои што навистина се квалитетни, да, и мислам дека одиме во добра насока. Значи, не е чудно наскоро да те видиме и со некоја представа со македонски актери на македонската сцена. Да, дај Боже. Кои се твоите планови за понатаму? Моите планови за понатаму се многу. Амбициозни? Да, но сега се договараме за Горан Стефановски за во Бугарија. Тоа е 4-та представа која ще спремаш? Не, тоа или е пета? 5-та. После Буре Барот имам уште една, која што се случи декември месец, беше премиерата. Имаме и за монодрама идеја, има што да се прави. Значи и Горан Стефановски ќе го видиме на бугарската театарска сцена, здраве. Па дај Боже, да, таков е планот. Сега дали ќе се договориме со директорот, ќе видиме. Ти благодарам, Ана, за гостувањето. Се надевам дека наскоро ќе имаме можност да разговараме за некоја представа која што си ја направила ти на нашата сцена и која што ќе остави белег во историјата на македонскиот театар.